следуваат минути за темата отпад, но од два аспекта. Прво, за, усвоени се 4 до 5 дополнителни закони околу проширената одговорност на производителот и управување со посебни текови на отпад, со управување со отпад, законот исто така, како што инаку се нарекува на специјални кеси во прикупувањето на производите и така натаму, но ми се чини дека собранието ги усвои помалку на препат, иако на почетокот, на крајот од декември владата ги достави. Ова е дел од европската агенда и отпадот, климатските промени се исто така топ тема и на Запад, а треба да бидат и кај нас. Плюс, следуваат есенските денови, кога е возможно да се соочиме со состојба на загаденост на воздухот, експлоатација на ресурсите кои го загадуваат и така натаму. Ели Пешева, менеджер во њу момент и еден од лидерите на невладината О2. Ја прашувам како невладините избоксува или не успеа да се наметнат во една поширока дебата на овие кодифицирани и обемни закони за отпад. Паралелно со вас околу воздухот работи една група околу минералните суровини и така натаму. Како вие гледате на усвојувањето на законите за отпад? Ке искористам вашата метафора на боксување. Значи, ние удираме некогаш во празно, некогаш ќе погодиме суштината на проблемот. Навистина е тешко од аспект на граѓанските активисти да можеме да ги следиме сите закони. Бројот на екоактивисти е се поголем, меѓутоа и обемот на законите е навистина огромен. Се обидуваме да се групираме, да се координираме меѓусебно, да си помагаме во сегментите во кои што секој од нас за нешто е постручен од некој други, но ова некако со законот на, за отпад и за пакување и управување со отпадот, не можам да кажам дека сме задоволни. Значи, ова е една тема која што е огромна по својата суштина. Законите се многу обемни. Да не се сведеме на тоа дали и на каков начин ќе имаме иницијатива, навика за така наречените нови пластични кеси кои се еколошки заштитени, зашто законот за отпад е многу посистематски. Апсолутно, да не го симплифицираме законот само на кесите за управување, на кесите за отпад, туку на целосното управување со отпадот. Овој закон ние не бевме задоволни, успеавме само еден сегмент од законите да го опфатиме, реагиравме веднаш со забелешки, но патија летните одмори и кога беше ставен на второ читање, значи овој закон, тоа беше некаде почетокот на јули, ние како граѓани побаравме од председателот на собранието, од премиерот и од министерот за животна средина да се одложи ова второ читање за да може да се вклучат многу повеќе експерти, да се направи јавна дебата, за да може да се слушнат стручните мислења, бидејќи темата, како што кажав, е обемна и може да ни се случи да ни останат сиви зони кои што се нерегулирани, кои што законски и во самиот текст може да звучат добро, но ние да имаме проблем со реализација на терен. Решение кое би требало да се наблюдува околу овој пакет околу отпадот, а што е тоа што би можеле да бидат дубиози каде што нема решение, а ние немаме култура на живеење со и манипулирање со отпадот. Па првенствено еве да кажеме од индустријскиот, ако тргнеме отпад, сега новиот закон се редефинира тоа што порано во стариот било отпад, а сега да речеме доколку зборуваме за хартија, стакло, гуми, метал, текстил, се тоа што може да се рециклира, да, значи повторно да се врати во некаква употреба, повеќе нема да биде третиран како отпад. И рециклирањето во суштина е тренд кој што ние секако мора да го подржиме и тоа е добра работа, но она што можеме да кикснеме во самата реализација е во начинот на кој што ќе се спроведува тоа рециклирање. Дали ќе ги исполнува тие квалитети со кои што ќе се гарантира дека нема да има дополнително загадување на животната средина или загрозување на здравјето на луѓето. Значи, од овој сегмент на индустријата, па да се префрлиме на пониско на ниво, да речеме на некое општинско, еве како што спомнавте на почетокот, сега е периодот во кој што ќе почнат палења на сите страни, ќе почнат да се горат стрништата, ќе залади времето, ќе почне горењето, затоплувањето на домакинствата, ќе се интензивира бројот на автомобили кои што ќе бидат на улиците, па се до она начинот на кој што луѓето го отстрануваат отпадот,
И има една димензија која е врзана околу рециклирањето и користењето на отпадот. Една е димензијата на создавање на нов производ преку рециклирање. Меѓутоа, се чини дека ние сме сепак сива зона. Постои убедување дека Усија, например, користи гуми и тоа ги користи во обемно количество. Сите велат дека е тоа според стандардите. Јас ке го цитирам Љупче Георгиевски во една негова забелешка, вика, па Усија кој во последниве 5 години има остварено преку 150 милиони профит, зарем до гумите му стигна во горењето за да не штити или не загрозува во воздухот. Сето тоа, кој ќе го контролира? Имено, тоа е еден од главните проблеми кои што ние ги имаме, недостиг на контрола и на закони кои што, односно на санкции кои што ќе бидат соодветни на направената штета. Сега, значи ако тренаме од најниско ниво па до највисок, еве не е само Усија, значи ние сме обкружени со индустрија и со индустријски капацитети. Дел од нив си полулегални, значи не ни инспекторите не можат ниту да влезат во нивните дворови. Бројот на инспектори е многу мал. Значи на градско и на државно ниво, значи тука мора да се нели зголеми тој број. Казните мора да се, значи да се триплира, да се, не знам, да 10 пати да се поголеми. Бидејќи еве како што кажавте, ако некој има профит од 150 милиони евра годишно, не, за него 5 години, за 30 милиони годишно. Еве нека е 30 милиони. За него да плати 100 000 евра казна е ништо, а тоа се можеби оние што ние би ги сметале за највисоки можни казни. Па казната за некој што пали гуми, значи за лице кое што пали гуми е 150-200 евра, а некој има отпад кој што треба да се отстрани. Поевтино им е да го уништат на ваков нелегален начин, отколку да платат легално уништување на отпадот, односно да направат систем за негово уништување. Зошто Усија би користело отпад како енергенс, кога има спроведено мрежа за гасовод? Сега дозволите за рециклирање и за преработка на отпадот, кои ќе ги издават? Ќе ги издават локалните власти, ќе се формираат фирми, да, кој ќе врши контрола врз фирмите? Значи има промена. До сега компаниите кои што, односно компании кои што вршат се депонии, да речеме, нели, за справување и уништување на отпад, беа под ингеренција на владата на Република Македонија, значи само владата можеше да ги формира. Сега со новиот закон тоа може да се субјекти кои што се и странски, значи тие може да ги формираат, може да ги управуваат. Кој ќе ги контролира? Останува отворено прашање да видиме кој може да стигне да ги контролира. Комплексна контролата на импутот на отпадот кој се дистрибуира, да, кој исто така може да биде токсичен, на преработката на тој отпад кој исто така може да биде токсичен во генералниот производ кој треба да произлезе. Ако тука нема систем, ние само сме претурени од празно во шупливо. Значи ние мораме сите фази од преземањето до селекцијата до рециклирањето да ги следиме. Е сега тоа фино како што кажав изгледа во законот, меѓутоа ние законот мора да го прилагодиме на нашиот живот, на нашата држава, на начинот на кој што ние функционираме. Преработката на отпадот е индустрија веќе во цел свет. Да. Индустрија која мора да биде мониторирана и во инпутот на влезот и на аутпутот, на излезот. Дали и на каков начин? Ние имаме свест генерално, деловничка, корпоративна, дека тоа загрозува здравје, дека тоа ја осакатува еколошката средина, дека новите стандарди на Кјото и на Европската Унија првостепено ги доведува во прашање новите еколошки индустрии и така натаму. Можете ли вие како невладин, можеме ли ние сите да развиеме свест како тоа да го контролираме? Ние работиме, значи можам да кажам дека во изминативе 5 години може да се забележи промена на свеста, посебно во една нова генерација млади луѓе кои што доаѓаат и кои што се освестени во однос на еколошките проблеми. Но знаете што најдобро функционира? И кога ќе погледнеме ние некаде во Европа како е тоа све беспрекорно средено и како тоа беспрекорно функционира, на што се должи тоа? На систем на казни. Значи ништо друго нема да ја смени побрзо свеста од спроведување на систем на санкционирање на причинителите на загадувањето. Значи кого да казниме? Ако ние гледаме медицински отпад растурен, ако ние следиме дека тој медицински отпад на недоволно стручен или се уништува, се уништува,
се уништува и во Дрисла и во другите. Која е таа спона која треба да биде казнет? Па тој што е управител на правното лице. Значи, од кога некој лично ќе си ги понесе санкциите, бидејќи вие кога се на некоја функција немате само права, кои што ги добивате со седењето во одреден кабинет или канцеларија, имате и обврски. И пред државата и пред граѓаните сте обврзани да тоа го спроведувате во најдобар можен начин со заштитување на животот и здравјето. Значи, кога ние еднашка ќе преминеме таа замислена граница во нашите глави дека никој не може да биде казнет, дека не може индустријски капацитет да биде казнет со 10% од неговиот годишен профит, па да го заболи убаво, или кога управителот на правното лице заради несоодветно складирање и фрлање на отпадот ќе си добие и казна за правното лице, но ќе добие и лична казна, значи како одговорно лице, па потоа ќе се симнеме на нивото да ги казнуваме граѓаните кои што ги фрлаат пластичните шишиња качувајќи се на водно. Отпадот не се само пластиката и пластичните шишиња, не е само медицински отпад. Она што на одреден начин влева сигурност дека законодавецот предвидел и некои нови стандарди во регулирањето, управување со батерии, акумулатори, отпадна електроника и електронска опрема. На пример, прочитав дека животниот век на уреди за копање на биткоинот се ограничени не повеќе од 1,5 година. Ние сме далеко од биткоинот, но тоа станува еден нов феномен на потенцијална опасност за загадување. Мислам дека дури делот на електричен отпад е најдобро регулиран. И сега, доколку од дома, значи, имате електричен отпад, што сакате да го фрлите, дали компјутер, машина за перење и така натаму, најбрзо ќе се решите од овој сегмент. Значи, најбрзо ќе го дојде фирма која што си за тоа, значи, базичната работа е тоа, го взима вашиот отпад и се ослободува на законски утврден начин. Тоа е најлесниот начин. Селекцијата на отпад, не, мислам дека тука е најдобро регулиран законот. Меѓутоа, и не сме така далеко од биткоините. Ке видиме кај нас сега како ќе се засили тој сегмент. Па, ќе се засили, сигурно. Затоа што ако светот оди во таа сфера на новите, да речем условно, средства за финансиска комуникација, веројатно и нас нема да не одмине. Ели Пешева, New Moment, еден од иницијатори на невладината О2 за прелиминарните толкувања и коментари на сетот закони за отпад, за 6 законице, што Собранијето ги донесе, уште еднаш повторувам, на препат, иако невладините очекува една поширока дебата за овие кодифицирани нови законски решенија, на што особено инсистира Европската унија. Благодарам што бевте гости во утринскиот бриф. Ви благодарам и на вас за поканата.